Гостин во вистите е фудбалскиот тренер Жикица Атасевски, кој помина две години во Кина. Со него разговара Зоран Цветановски. Звоки, добро вечер, повели. Да, она што во моментов кинезите го прават на светскиот пазар фудбалски е наистина неверојатно импресивно. Стотици милиони евра, стотици милиони долари се вртат во оптек како понуди за најдобрите фудбалери во светот. Со нас вечерва е Жикица Атасевски, фудбалски тренер, кој извесно време помина во Кина, па тој ќе ги пренесе искуствата од таму. Атасевски, добро дојдовте во вестите на Канал 5. Има ли одговор човек со искуство од Кина? Што во овој момент се случува? Што е тоа што го прават кинезите на фудбалскиот светски пазар? Благодарам за поканата. Мене воопшто не ме изненадува ова што се случува во моментот во Кина, пошто бев тамо и запознаен сум со комплетната ситуација. И кажам само еден податок кој што може би ќе им појасни на сите зашто е ова вака. Први не е Кина многу голем пазар, второ си голема експанзија покрај фудбалската во сите спортови, ја добија сеја последно и зимската олимпијада, значи сакаат да го добијат на азискиот континент, сакаат да го добијат приматот во сите спортови да бидат број 1. Тако беше и ветувањето на кинескиот преседател, не преседателот на федерација, него преседателот на Кина, кој што кажа дека негова најголема желба што се однесува до спортот е во неговиот мандат Кина да биде светски првак во фудбал. Исто така има еден во последниве две години спроведо еден многу голем проект со тоа што во сите основни школи воведува предмет фудбал во Кина, каде што инфраструктурно државата го обезбеди тоа, направија терени во сите школи, обезбедија тренери, едукација на тие тренери, направија генерална програма за развој на фудбалот во кој што беа вклучени многу структури и сето тоа е поврзано. Последните трансфери само покажуваат дека они генерално сакаат да го превземат приматот и да го популаризираат фудбалот со носењето на такви големи звезди, сигурно дека ќе дојде и до поголемо омасовување на фудбалот таму. Кинезите немаат толкава традиција како во Европа што се однесува до фудбалот, меѓутоа од година во година се популарен и зема се поголем замав. Практично тоа е и моето следно прашање. Се вели со пари не се купува се, дека преку ноќ исто така не може се да се направи, но можно е ли во наредниот период со вакви инвестирања, со вака трошење пари енормно како во овој момент, да се помести фудбалската рамнотежа од Европа на кај далечниот исток? Се сложам јас со вас дека со пари све не се купува, меѓутоа знаеме сега што значат парите. Без парите многу тешко може да се реализираат проекти и нормално и многу се важни за било кој спорт, така и за фудбалот. Сигурно дека они имаат некој генерален план или и идеја, меѓутоа сепак не е тоа нешто што може преку ноќ да се напри. Сепак традицијата е нешто што се прави со години, не се прави тоа за една или две години. Они ќе се обидат. Тоа што вложуваат сигурно дека еден ден во блиски дни ќе се исплати, затоа што самото инвестирање во таа инфраструктура и во едукацијата на тренерите, носење стручњаци од најдобрите фудбалски рангирани земји во светот, мислам дека ако не друго на нивно, на локално, на домашно, на репрезентативно ниво у Кина ќе дадат сигурно резултати. А носењето на големи звезди, тоа е огромен пазар, на секој надпревар има тамо минимум по 30-40 хиляди публика. Мислам дека само може да биде популарен фудбалот. Тазиски, благодарам што ги пренесувте вашите искуства од вашиот престој во Кина. Ние ќе следиме ситуацијата и предпоставувам дека и во наредниот период ќе биде интересно да се види како ќе се одвиваат овие работи. Точно благодарам и на вас на поканата.